Европската комисија го осуди нападот на полициските службеници врз неколку мина роми во Битола, вела дека се запознаени со инцидентот, но се додека трае истражната постапка не може да ја коментираат истрагата ниту пак судските постапки. Многу јасно осудуваме секаква неоправдана употреба на сила, нотираме дека властите го осудија инцидентот и дека преземаа чекори за отворање истрага за одговорните да бидат изведени пред лицето на правдата. Прво ќе се сочекаат сите аргументи пред да биде донесен конечниот суд. Вака министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски го коментира случајот во Битола, тврди дека сите инволвирани ќе одговараат. Тие кои што не ги почитуваат законските овластувања и ги пречекоруваат, мора да носат одговорност без разлика за кого станува збор. Меѓутоа, исто така, никако не може да поддржам насилство кое што значи напад на полициски службеник. Двајца полицајци од Битола беа суспендирани од работа откако на социјалните мрежи беше споделено видео на кое можеше да се види како еден од нив тепа неколку мина роми во Битола. Едниот од полицајците доби и кривична пријава. Во текот на викендот пак во Битола се одржи протест против полициската бруталност. Во меѓувреме, во јавноста се појави нова снимка на која се гледа дека на инцидентот му претходел напад врз полициските службеници.